Невладењето на правото ќе доведе до хаос. Секаде во светот се заговара на преиспитување на досегашните политики и се повикува на малку идеализам, зашто со моралот, со правото и правдата ќе создадеме предпоставки за мир, рече вечерва професорката Гордана Силјановска-Давкова, кандидатот за председател поддржан од ВМРО-ДПМН на митингот во Скопски Ѓорче Петров. Далеку е европското сонце, вели Силјановска-Давкова, ако во земјата имате селективна правда и реваншизам. Ја обвини актуелната власт дека се крие зад Европската унија и НАТО за да го промени името на државата. Оваа власт ги злоупотреби ЕУ и НАТО во најбесрамното референдумско прашање. Нашиот устав, како и многу устави во светот, за НАТО не предвидува референдум, ама тие ги ставија. Наместо да не прашаат дали сте за промена на името, машки и женски силно, тие го закамуфлираа прашањето, зашто мислеа дека на ЕУ и НАТО или под плаштот на ЕУ и НАТО ние ќе го заборавиме или ќе го жртвуваме името. Потребно е да се фокусираме на уставните недоречености, рече Силјановска, и на граѓаните им вети дека во незиниот кабинет ќе има тим за скицирање на новите уставни решенија. Порача дека ќе соработува со сите министри, бидејќи, како што кажа, кога станува збор за правдата, суетата не треба да постои. Веднаш по неа се обрати и лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски. Се концентрираше најмногу на неправдата нанесена од СДСМ, која додека биле во опозиција, им ветувала решение за проблемите на граѓаните и ги обвини дека одат напред со полни кеси пари. Они гледаат во иднината само како да се богатат, а ние сакаме да ја видиме Македонија богата и Македонија земја на богати граѓани. За нив историјата и минатото се сидро, кое што не им дава да одат напред, а за нас е едро, кое што со ветарот кој дува во него не води напред во Европа и во светот. Додека патриотите добија затворски казни од 2 века, припадниците на ИСИС ќе излезат од затвор за 6 години, рече Мицкоски, и на денот на изборите повика на мобилизација, обединување и заедништво.